Судската администрација на протест пред Министерството за правда, собранието и владата. Под дводневниот штрајк пред судовите во градовите, администрацијата денеска пред институциите во Скопје. Со транспарентно кое е испишано, бараме да се повлечат лошите закони во администрацијата, вработени во судската администрација со поддршка на неколку синдикати и движења. Од 12 часот го започнаство од протест. Не се согласуваат со неколку одредби од законот за судска служба. Истите велат за нив се неприменливи. Законот не е ни малку ниту европски, ниту реформски. И од страна синдикатот на УПОС и од Сдруженијето на судска администрација до Министерството за правда и пред донесувањето на законот беа доставени сите забелешки и сугестии да се измени уделот на одредбите кои се неповолни за нас, за судската администрација. Меѓутоа, тоа не се случи, законот се донесе, стапи во сила од февруар оваа година и покрај предходниот предувачки протест. Штрекувачите бараат да престане државното оценување и казнување на вработените. Судската администрација го бара и 5%-ното зголемување на платите кои им било дадено на вработените, а велат се уште нереализирано. Меѓу останатите барања и враќање на старото работно време од 7:30 до 15:30. Велат дека не успеале да најдат заеднички јазик со Министерството за правда. Од Министерството за правда ни беше укажено да доставиме предлог на текст за законот за судска служба и очекувавме дека од наша страна и од нивна ќе успееме да најдеме заедничко решение за одредбите кои се неприменливи, тоа не се случи и таа е причина за штрајкот. Друго е покачување на 5% кои што беа ветени предходно, а се уште вработените во судската администрација ги немаат добиено. Покачувањето на платите на вработените во судската администрација и враќање на работното време на предходно од 7:30 до 15:30 часот. Протестот започна пред Македонското собрание, продолжи кон Министерството за правда и информатичко општество и администрација, завршува пред владата на Република Македонија.